Европа да го свати 21-виот век и да ги вклучи земјите кои се уште се во чекалната за да можеме заедно да настапуваме како континент, а не како Европска унија, порача шефот на државата Ѓорги Иванов од Полска. Македонија има 9 препораки за почеток на преговорите со унијата, а се уште не доби датум. Една членка ни ги блокира евроинтеграциите и сме единствен пример од кој се бара нешто што не е побарано од ниту еден кандидат, нагласи председателот Иванов. Македонија е единствен пример во околу земји кои се кандидати за Европската унија, која се бара нешто што не е побарано од никој досегашен кандидат. Се ускратува правото на човечко достоинство и правото на самоидентификација. Да укористите името кое сами сте го одбрале и поона кое ве знаат, сите и ве именуваат досега. Но тоа е билатерално прашање и проблемот е што Европската унија дозволува една членка да ја злоупотребува унијата, да блокира просперитет и на нас, а и на целиот регион. Најголем дел од населението во Македонија сака да биде во Европската унија и покрај тоа што сега се случува во Европската унија. Председателот порача дека Балканот сака да биде дел од Европската унија на 21-виот век, која мисли на младите и нивните перспективи. Кога ќе бидат сите земји од Балканот членки на Европската унија, тогаш Европската унија ќе може да зборува од име на цела Европа. Затоа е необходно Балканот да му се овозможи да има европска перспектива и да ги почувствува благодетите на Европската унија. Иако се зборува за криза на Европската унија, мислам дека станува збор за криза на моделот на Европска унија од 20-тиот век. Ние имаме сега состојба да Европската унија се соочи со предизвиците на 21-тиот век. Но очигледно процедурите, бирократијата од 20-тиот век се неефикасни во 21-тиот век. Или како што кажа председател на Европска комисија Јункер во една прилика, Европската унија прави све исправно, но го прави доцна. Затоа сакаме да сме дел од таа Европа, Европска унија на 21-виот век, кој мисли на младите и нивните перспективи, кој наоѓа решенија за беспомошните, кој наоѓа начин да биде актер во глобалните промени кои се случуваат на планетарно ниво. Председателот Ѓорги Иванов, кој престојува во работна посета на Полска, вчера се обрати на официјалната сесија на отворањето на економскиот форум во Криница Здрунј на тема незавршена интеграција аспирации на европските земји, а денеска со свое обраќање и на 12-тиот економски форум на млади лидери. Лидер е оној што води, оној што предводи, оној што создава тимови и оној што нуди решенија. Ако некој пат промовирате идеја, концепт и визија и се свртите зад вас дека нема никој, тогаш вие не сте лидер, туку обичен шетач. Затоа, во зависност од тоа колку ве следат, толку е вашата моќ да биете лидер. Има многу луѓе кои имале многу идеи, но немале следбеници. Тие што создаваат проекти, визии и кои ги следат, тие се предводници, тоа се лидери. И секој пат во историјата ги имате тие што го менувале светот. И Исус Христос, и Мухамед имале по 12 следбеници, па го промениле светот. Така што, сигурно имате вие повеќе од 12 следбеници на Facebook, на Twitter, и можете да го смените светот. Вие не сте генерација на иднината, вие сте генерација на сегаштоста. Не барајте изговор дека вашето време допрва доаѓа, вашето време е сега. Сето ваше знаење и искуство што го имате, треба да биде применето. Бидејќи вашата генерација со животот на преминот еден во друг милениум, создаде кај вас поединци кои се многу поиновативни и покреативни од сите предходни генерации. Економскиот форум, кој оваа година се одржува по 27 пат, представува најголема и најреномирана конференција во Централна и Источна Европа со фокус на економијата и политиката во овој дел на континентот. Целта на оваа иницијатива, како што информираат од кабинетот на Иванов, е да се создаде поволна клима за развој на политичката и економската соработка во Европа. На форумот присуствуваат на 3700 учесници од повеќе од 60 земји од Европа и светот.